Добро вечер, драги приятели, као што и ветив, деновет, одлучив денеска тоа да биде. Прозборуваме малку што не очекува од 2021 година, секој знак посебно. И ви препорачувам овие што гледат видео или слушат, што ги интересира, кога ќе слушнете за вашиот знак, обавезно да слушнете за познакот, бидејќи познакот или асцендентот представува почетокот на наталната карта. Иначе годинава Јупитер, планетата на среќата, ќе престојува во Водолеј, прилика водолејци би требало да бидат најсреќни луѓе, но повеќе се однесува на личности што се родени со познак во Водолеја, кај што почетокот на наталната карта е Водолеј, но не значи дека другите нема да биде. Ќе кажам во кои области најмногу треба да обрнем внимание. Треба да се обрне, например, особено периодите сега од 31 јануари до 21 февруари, бидејќи Меркур, планета на интелектуалната енергија, ќе биде ретроградна и може да предизвика многу непромислени потези. Треба да внимавате што потпишувате, какви договори склучувате. Може да доноси доста процеси во светот и кај нас, незадоволство, бунтови и така натаму. Меркур во сродата представува ги децата или народот. Но сега, рековме, нема да зборуваме за политичка астрологија, ќе зборуваме конкретно за знаците, потврдно за вас, кој што го очекува ова година. Прво ќе започнам првиот возачки знак, тоа Овенот. Кај него годинова Јупитер ќе биде во 11 поле. Најмногу ќе биде насочен кон политика, кон современите технички средства, може да очекува поддршка од пријателите, особено влијателните пријатели. Кај обновите ова година ќе се отворат многу врати, ќе се отворат многу неостварени желби. Но во периодот од 21 јуни до 17 октомври треба да обрнат внимание токму на политичките активности во односот со пријателите и како во период кој веќе го спомнав, сега од 31 јунари до 21 февруари, Меркур ќе биде ретрограден во нивна 11 куќа, Јупитер ќе биде ретрограден, ама реков, тоа е период од 21 јуни до 17 октомври. Треба да внимават на политичките активности и во однос со пријателите да не бидат вовлечени во зборување или било што друго. Да поминам вториот зодиачки знак, тоа е Бикот. Кај него оваа година е исклучително полна која прашање работата или кариерата, бидејќи Јупитер, планетата на среќата, ќе биде во негова 10-та куќа, тоа е куќа на работа, кариера, но треба да обрнем внимание на периодот од 21 јуни до 17 октомври, кој Јупитер ќе биде ретрограден токму во негова 10-та куќа. Тоа е период кога треба да се внимава во односот со колегите и претпоставените. Но исто така треба со нив да се обрне внимание и сега од 31 јануари до 21 февруари. Иначе биковите оваа година е полна за започнување на собствен бизнис, за промена на работно место и така натаму. Кај близнаците годинава оптимизмот се враќа. Минатата година беше многу лоша, доживеа многу блокади и пречки, може многу од нив хируршки интервенции, бидејќи Јупитер, планета минатата година кај ни беше во нивно 8 поле, во поле на таинствени заболувања, кај се хируршки интервенции, политика, крупен бизнис, смрт, окултизам и така натаму. Реков, близнаците годинава ќе доживеат оптимизам, бидејќи Јупитер излезе од нивна 8 куќа, започна да транзитира низ нивна 9 куќа, тоа е куќа на странство, религија, патување, долги и така натаму. Оптимизмот се враќа на голема врата, најмногу ќе ги интересира страната религија и филозофија. Многу близнаци можат да заминат надвор од земјата. Ово не значи дека Путин ќе ме покани за Москва, да се пошегувам од се, бидејќи јас сум роден во знакот на Блиците, но со познак во Шкорпија. Простите за шегава, но сакам да ви кажам дека кај близнаци оваа година е исклучително полно ако студират. Полно е за полагање на испити, за надообразба, за магистратура, докторати и така натаму. Многу од нив им предстојат подолги патувања надвор од земјата. Како што реков, они треба да обрнат внимание од 21 јуни до 17 октомври, но кога се опрашаат долгите, од 21 јуни до 17 кога се опрашаат долгите патувањата надвор од земјата,
и односно со странци личност од друга регија, исто треба да го направат и сега од 31 јануари до 21 февруари, бидејќи тогаш е Меркур ретрограден во нивна девета куќа, значи куќа на духот, долгите патувања, оптимизмот и така натаму. Кај ракоите ова година не е баш најдобра, за жал. Кај нив Јупитер годинава ќе биде во нивно 8 поле, а Јупитер планета на среќа, 8 поле е поле на крупен бизнис, политика, смрт, окултизам, наследство, значи може да се создаде многу блокади и пречки, да изгледа чувство дека не идат работите. И треба да обрнат особено внимание врз со стуѓите пари, позамиците и кредитите, а тој период е критичен кај нив и на здравјето, особено хроничните слабувања. Значи критичен период е од 21 јуни до 17 октомври, како и сега од 31 јануари до 21 февруари. Кај лавовите ова е период кога годинава ми е полно емотивно поле, особено ако се во правната струка или во медиумите, бидејќи Јупитер, планета на среќата, ќе биде во нивна 7 куќа, значи тоа е куќа на брак, заеднички живот, популарност, јавност, значи многу слободни лавови може да влезат во посериозна врска, да добијат желба да влезат во брак. Значи ово е исклучително полна година за тоа. Но треба да се внимава кога се опрашање на сериозните врски, настапот во јавноста, започнување на судски процеси од 21 јуни до 17 октомври, тогаш Јупитер ќе биде ретрограден во нивна 7 куќа, тоа куќа на бракот, на сериозните врски. Тие што се во брак треба да обрнат внимание на конфликтни ситуации во тој период со партнерот, ќе има чувство, мислам ќе иде след чувство дека не се доволно сакани, но исто така оние што мислат да влегуваат во брак, ќе не ги препорачувам тоа да го прават, значи во тој период од 21 јуни до 17 октомври и сега од 31 јануари до 21 февруари. Кај девиците ова година е исклучително полна која прашање работата и кариерата, бидејќи Јупитер, планетата, ќе биде во нивна 6 куќа. Знаеме дека во астрологијата 6 куќа представува работа и здравје, значи многу од нив ќе добијат понуда, поволна за започнување на собствен бизнис. Треба малку да се обрне внимание на здравјето, особено сега од 31 јануари до 21 февруари, кога Меркур, планета као владе со нивниот знак кој со близнаци, ќе биде ретроградна токму нивна 6 куќа, куќа на работа, значи ќе бидат почувствителни на промените на времето. Кај Терезите ова година е исклучително полна која прашање љубов, деца, секс, хазарни игри, товарство, бидејќи планета на среќата ќе транзитира година во низина 5 куќа, значи кој што реков тоа е куќа на љубов или област, како сакате кажете, куќа на љубов, деца, секс, хазарни игри, товарство. Значи многу Терези плодноста ќе биде зголемена, ја им препорачувам годинава да следат игрите на среќа редовно, така со што нема да биде исклучена и поголема добивка. Но кога се опраша игрите на среќа, односно со партнерот, со децата, треба да обрнат внимание од 21 јуни до 17 октомври, кога се можни конфликти, и особено сега од 31 јануари до 21 февруари, кога Меркур ќе транзитира токму низина 5 куќа, значи можни проблеми со деца и така натаму. Кај Шкорпиите ова година е исклучително полна која прашање дома семејството, значи може да очекуваат подршка од домашните и родителите, полна за семе бизнес, за работа со нивни трговија, услуги, дејности, значи најмногу активности ќе се одвиваат во домот или ќе бидат поврзани со домот. Но кој е прашање со недвижности и домот, треба да се обрне внимание од 31 јануари сега до 21 февруари, Меркур ретрограден во 4 поле, значи може проблеми со домашните конфликти, но исто така може уште повеќе внимание треба да се обрне од 21 јуни до 17 октомври, кога Јупитер ќе биде точно така, мислам, ретрограден во нивна 4 куќа, тоа е дом, семејство, родители, патриотизам. Кај Стрелците ова година е исклучително полна кога се опрашаја комуникациите, значи ќе се зголемат комуникациите. Јупитер ќе транзитира низ нивна 3 куќа, инаку знаеме дека Јупитер владее со Стрелците, значи може да очекуваат подршка од роднините и другарите, комуникативната ќе се зголеми, постојано ќе бидат во движење и престават многу кратки патувања, и може да очекуваат подршка, кој што реков, од роднините и другарите, но и може да склучат добра трговска сделка.
И неколко се опрашаја роднините. Кратките процени треба да обрнат внимание од 21 јуни до 17 октомври и како сега од 31 јануари до 21 февруари да не бидат вовлечени во некои зборувања поврзани со роднини или со другари. Кај јарците ова година е исклучително полна кога се во прашање парите, печалбата, бидејќи Јупитер, планетата на среќата, ќе биде во нивна втора куќа, тоа е куќа на пари, печалба, материјални работи, значи поволни за инвестиции, за вложување, вложеното брзо ќе се врати, ќе се зголеми печалбата кај јарците, но кога се опрашаја финансиите и инвестициите, да обрнат внимание од 21 јуни до 17 октомври, кога Јупитер ќе биде ретрограден токму во нивно второ поле, ќе донесе склоност кон прекумерно трошење на пари, или пак може да донесе непланирани трошкови, исто така треба да обрнат на финансиските малверзации од 31 сега јануари до 21 февруари, кога кога Меркур ќе биде ретрограден токму во нивно второ поле и може да ги вовлече и во некои финансиски скандали, зборување, непотrebно трошење на пари, не дај Боже некој да дојде да наплати стар долг и така натаму. Кај Водолијите, кој што спомнав на почетокот на моето излагање, дека Водолијите би требало да бидат најсреќни, бидејќи Јупитер, планета на среќата, годинава ќе биде во нивниот знак, значи ќе транзитира низ Водолија, иако некаде од половината на мај ќе влезе и во нивно второ поле, значи во поле на парите, но од 21 јуни до 17 октомври ретрограден ќе стои период кога ќе следи недостаток на среќа и така натаму, значи период кога не е полно за нови почетоци. Инаку кај нив ова година кој може да донесе многу нови почетоци, да се најдат на прагот на еден нов животен почеток. Значи, сепак треба да обрнат внимание од 21 јуни до 17 октомври и сега од 31 јануари до 21 февруари треба да внимаваат какви одлуки донесуваат, што потпишуваат, да не бидат вовлечени во зборување или пак во некој скандал. И останува последниот зодијачки знак, тоа се рибите. Кај нив ова година не е баш најполна, бидејќи Јупитер, планета на среќата, ќе биде во нивна 12-та куќа, знае, кој што рековте, куќа на подсвест, непријатели и така натаму. Значи, цела година ќе следи недостаток на среќа. Треба да обрнат внимание на здравјето, особено ќе бидат склони кон прекомерно јадење и пиење. Тоа најмногу ќе биде изразен од 21 јуни до 17 октомври. И сега треба да се обрне внимание, особено во односот со роднини и соседите, да не дојдат во конфликтни ситуации. Тоа е сега од 31 јануари до 21 февруари. Тоа е во целина вака, мислам на кратко кажано за секој знак. Значи, не мора буквално да сватите дека тоа токму за вас лично, бидејќи треба да си слушници за вашиот познак, но најпрецизно треба. Кој е заинтересиран, може слободно да се јави. Лесно ќе го најде бројот, го има за изработка на лични хороскопи, да види кој период, кај која од вас, која планета, која ќе биде ретроградна.